Започнува вториот пресуден рибовен ден. Поново следи извлекување на зони за секој надпреварувач. Стартните броеви за секој надпреварувач по зона. Има правило дека првиот и последниот надпреварувач се вадат од бубањот кога ќе се влече. Ова е мерење на примамата и мамките на овој надпревар. На овој светско првенство беше дозволено 35 килограми храна, 4 килограми црви и 2 килограми вердевас. Еве еден начин како се прицврстува ластикот на долниот дел од штекот и формирање на еден топ сет. Додека гледаме припремата за вториот рибовен ден, сакам да ги кажам имињата на фаворитите за светски првак. Тоа се Владислав Конопачек од Чешка, со уловени 31 килограм и 320 грама. Фернанд Шмидт од Луксембург, со 26 килограм и 530 грама. Гулес Цаудин, со уловени 26 килограми и 0,20 грама, кој го гледаме на нашите екрани. Гледаме колкава опрема ни е потребна за да се постигнат некои врвни резултати. Ова е Јосе Родригес Бланско од Шпанија, исто така фаворит за првото место. Роберто Нут од Англија, кој го освои првото место во зоната Д со 24 килограми и 0,60 грама. Ова е Роберто Требуко од Италија, кој го освои четвртото место во зоната А со уловени 20 килограми и 180 грама. Ова е неговата артилерија, а претходно проследивме негово мерење. Фаворити уште се Умберто Балбени од Италија, со уловени 20 килограми 0,60 грама за 3 часа од првиот ден. Јан Хедерик од Чешка, Феруциот Габа од Италија, со уловени 20 килограми 780 грама. Томас Сотерланд од Шведска, со 22 килограми уловени. Жан Пьер Фугет од Франција, со уловени 21 килограми 790 грама. Вилијам Райсон од Англија, со уловени 18 килограми и 730 грама. Рафаел Харес од Португалија, со уловени 21 килограми и 410 грама и освоено четврто место во својата зона. Лук Веркамен, Белгија, со уловени 19 килограми и 830 грама. Започнуваат првите 5 минути од вториот рибовен ден. Го гледаме нашиот надпреварувач Игноски Киро од ФЦУ, како тој фрла примама. Гледаме дека ластикот не му е доволно затегнат. Може би тоа беше една од причините за честите промашувања. Да проследиме едно негово вадење и со која брзина ја вади рибата. Меѓу овие надпреварувачи што ги набројав, вториот риболовен ден представува физички напор, психички напор, за да се биде првак на светот. Мислам дека треба да се даде се од себе, да се најдат најидеалните комбинации на примамата, на топсетовите, на системите, на едиците. Додека оние други што не постигнаат добри резултати и немаат некоја предност за освојување на светската титула, ќе се борат за екипите на своите земји, односно за што подобар пласман на своите репрезентации.
Ovo е подметнувач, што користи нашиот натпреварувач. Е краток, некаде со должина од метро и половина. И гледаме колку... Потешко се вади рибата со него. И е потешко за вадење и за откачување, што многу битно влијае на брзината на вадење на рибата. Еве едно штекување на едно кепче. Имаше неколку и отштекување на топ сетови кои ги однесоа крупните примероци во првиот риболовен ден. Но сепак, кога рибата сака, е добро закачена, тука е. Инаку не сме натпреварувач да влезе во вода. Еве гледаме другите натпреварувачи, какви подметнувачи има. Да проследиме како тоа Роберто Нат со овој негов штек од 13 метри, кој е изработен по негово барање, по негови перформанси, и да кажам дека неговата цена е некаде околу 7000 фунти. Да видиме тој со која брзина ја вади рибата. А замислете на овој штек уште едно десетина топ сетови со должина некаде од над 5 метри. Така да неговата опрема, мислам дека на овој надпревар чинеше над 50.000 германски марки. Гледаме како стои право штекот, не паѓа врвот ни 1 милиметар. Тој вршеше примама во текот на надпреварот по две топки на секоја минута, но после тоа доби наредба од главниот селектор да врши и примамување поблиску. Гледаме со која брзина го отштекува штекот, го вади топсетот и ја вади рибата. Ова е веќе некаде 1 час и половина од вториот риболовен ден. По согледување на резултатите од први и од риболовен час, многу селектори издадоа наредби до водачите зад секој надпреварувач да ги сменат опремите, да прихрануваат поблиску. Многу интересно и тоа да кажам дека вториот риболовен ден каналот многу слабо течеше. Еве едно вадење на, сега можам слободно да кажам, и светскиот првак, актуелен за 1999 година. Еве како се местеа црвите, значи еден прободен из целото тело да го покрие вратот и неколку закачени на задниот дел за да висат. Овој надпреварувач ловеше многу блиску, само со топсетот, прихрануваше со две топки и со рака црв. Црвот користеше за да го отргне и одлепи сомчето, американското сомче од дното. Потребуваше пливка од 0,8 грама, навистина лесна опрема за риболов на краб. Ова е интересантно кај него дека кепчето дури му е подолго од самиот телескопот кој вади рибата, така да навистина брзо работеше. Но ова е веќе вториот час. Ова е вице